Во полициската станица Пролет денеска немаше гужва, иако има вонредно сликање за лични карти. Техничкиот министер за внатрешни работи Панче Тошковски пред два дена ги повика граѓаните кои сега станале полнолетни, а немаат никаков документ за идентификација, да се сликаат во сабота со цел да можат да го остварат своето право на глас. Денеска сите кои имаат 18 години, а немаат никаков личен документ, има можност да се фотографираат без закажување. Повеќето беа возрасни. Малкумина од младите дојдоа да искористат можноста. Тие велат дека и претходно закажале за сликање, но требало да чекаат со месеци и сметаат дека ова е олеснување за нив. Прв пат имам да се сликам за лична карта. Не, немам закажува. Да, за гласе. Слушнав дека треба, мислам дека има можност порано да се зема лична карта и одлучив да дојдам денеска да изведам. Сметаш ли дека ова олеснување па вас младите да не треба да закажувате? Да. Сметам дека е искрено олеснување. Да, имавме закажано, требаше на 2 мај, ама сега за побрзо, така да. Дел од нив и денеска се соочиле со проблеми и треба да доаѓаат повторно. За прва лична карта да изводам. Ама па не е најдобро како што треба сега. Застанав во ред, таман стигнав на ред и не можам да извадам. Мислам, јас сум полнолетен, имам 18 години, ама дека немам родител сега со мене и не ми дава да извадам лична карта. И тешко иде процесот. И имам пасош сега со мене, ама истечен ми е, као немам никаква исправа сега моментално. Не знам зашто треба. Имам закажано, ама тоа е во јуни, во јули, а мене ми треба сега, пошто немам никаква исправа. Додека за некои се олеснува процедурата за вадење на лични документи, другите мака мачат со истото. Телма неодамна објави случај каде што граѓани не можат да ја подигнат платата затоа што ливчето кое го имаат, дека документите им се во процедура во МВР, не им важи на шалтер во банка. И истите не можат ниту да извадат пари од банкомат затоа што сметките не им се активни. Граѓаните се пожалеа дека со истечена лична карта ќе може да се гласа на избори, а не може да се располага со собствените пари.